втор пораз за Македонија на Европското првенство. Овој пат Холандија 15-30, еве, после 60 одиграни минути, твој коментар. Да, жал ми е искрено што изгубивме, можевме и подобро да изиграме, се надевам дека ова е нашиот лош ден. Искрено, највише ми е жал за прекрасната публика која не бодри секој меч. Во оваа прилика ги поздравувам и се надевам дека на утакмицата со Романија нема да ги разочараме и нив и самите нас. Овој пат подобро влеговме во натпреварот. Што беше пресудно за големата разлика на крај? Па, пресудно е искуството. Нашиот тим е подмладен и така да тоа е искуството и квалитетот се виде на утакмицата. Што да очекуваме со Романија за два дена? Јас се надевам дека со Романија нема да изиграме така лошо и се надевам дека ќе биде наш ден, дека топката ќе се сврти во наша страна и пак, како што кажав, се надевам дека нема да разочараме нашата прекрасна публика.